Според заимето и понатаму е главната пречка на патот на Македонија кон евроинтеграциите. Освен спроведувањето на реформите и договорот од Пржино, нашата држава ќе мора да го реши и прашањето заимето со Грција доколку сака да добие покана за членство во алијансата. Ова го порача Таджан Илден, помошник генерален секретар на НАТО. Регионалната соработка е суштинска преку решавање на проблемите со соседите. Со активната улога во добрососедските односи веќе станувате де факто доставувач на стабилност и безбедност. Мило ми е што гледам напори при владата за справување со најтешките прашања од минатото и истите ги третира со неопходна сериозност. Министерот за надворешни работи на Македонија Никола Димитров истакна дека го убедил Илдем дека новата влада ќе ги удвои реформските напори и дека активно работи на отстранување на сите пречки или поточно кажано задачи кои ги доби на самитот на алијансата кој се одржа во Варшава. Со помошникот генерален секретар на НАТО Илдем се договоривме да работиме заедно на зголемување на видливоста на Македонија во НАТО и на НАТО во Македонија. Разговаравме и за зголемување на проектите за соработка во различни области. Јасно е дека не чека многу работа и дома, но и заедно со НАТО за да го наместиме изгубеното време и да ја вратиме Македонија на патот на сигурно интегрирање во алијансата. Да ја преобразиме нашата земја од, како што кажа генералниот секретар Столтенберг, важен партнер на НАТО, веднаш по состанокот со премиерот Заев во Брисел, во полноправна членка на алијансата. Од друга страна, пак вице-премиерот за евроинтеграција Бујар Османи по денешната средба со министерот за надворешни работи на Естонија Мати Маскис порача дека Македонија ќе го спроведе планот 369 и дека нашата земја конечно ќе добие безусловена препорака и датум за почеток на преговорите со Европската унија. Македонија ќе ги изврши своите задачи што се однесуваат на планот 369, легислативен дел од рамковниот договор, при што ќе се унапреди прашањето за употреба на јазиците и другите отворени прашања. Доколку ние ова го реализираме, се надеваме дека и Европската унија ќе рефлектира, при што ќе ни додели чиста препорака и ќе ни даде датум за почеток на преговорите. Пред само два дена Османи и Димитров беа во Брисел каде на состанокот на Советот за стабилизација и асоциација го презентираа владиниот план 369. На заедничката пресконференција високата представничка на Европската унија Федерика Могерини и еврокомесарот Јоханес Хан изјавија дека оптимизмот и посветеноста во Македонија за спроведување на реформите се очигледни и дека Европската унија ќе продолжи да помага кога ќе биде потребно.